Устануваат само уште 20 дена за Германија да го донесе новиот закон кој треба да го олесни увозот на квалификувани работници надвор од Европската унија, а поради очајната потреба за економијата на оваа развиена земја. Имено, законот за доселување на квалификувана работна сила ќе стапи во сила веќе од 1 март годинава и има за цел да им го отвори патот на работниците кои не се членки на Европската унија слободно да доаѓаат и да останат да живеат во Германија. Според најновите проценки, во моментов таму има најмалку 1,3 милиони слободни работни места. Од друга страна, познато е дека во економски несилната членка на Европската унија работат повеќе од 2 милиони граѓани од другите земји на унијата, но и тоа не е доволно и затоа мора да се бараат квалификувани работници надвор од Европската унија, бидејќи без доволно експерти ниту една економија не може да преживее. Затоа, покрај академски образовни работници, работа ќе има и за стручни професии. Наши сограѓани кои бараат да останат анонимни, сведочат дека пред германската амбасада веќе се создаваат подолги колони кои аплицираат за документи за да можат подготвено да го дочекаат стартот на олеснетата постапка за престој и работа.